Изминатата новогодишна ноќ поминала мирно за тетовските лекари. Во службата за брза помош велат дека имале вообичаен број на пациенти кои се со хронични заболувања. Само двајца алкохолизирани побарале помош, а пациенти со симптоми на труење на храна или пак повредени од пиротехнички материјали немаат евидентирано. Ноќта, значи, од 19 на вечер до 7 сабајле, би рекол дека била една мирна ноќ, со овие години, значи, не памтиме таква мирна ноќ. Сме имале околу 130 пациенти, што е стандарден број, од кои двајца пациенти биле во алкохолизирана состојба и кои што се пратени во одделение за токсиколошки болести во клиничка болница Тетово. Не е регистриран пациент од некој сообраќајка. После не сме имале пациенти повредени со пиротехнички материи, значи и такви пациенти нема кај нас регистрирани, но за среќа ова година не сме имале пациенти со интоксицирана храна. Значи, со други зборови, значи, од јадење не сме имале интоксицирани пациенти. Од овие пациенти што сме ги примале, се пациенти кои што имаат хронични болести од кардиолошки карактер, од срце и јучни болести. За територијалната противпожарна единица пак, новогодишната ноќ беше работна. Оттаму информираат дека имале 11 интервенции. Интервенирале во гаснење на неколку запалени контејнери од петарди, два оџаци и една тезга на плоштадот, која исто така од пиротехнички материјали била опожарена.